Благодарам, Јована. Локалните уметници и книжевни автори за Кочани дел од хуманитарно-продажната изложба со цел да се соберат средства за засегнатите од пожарот што се случи во дискотеката во Кочани. Утрово заедно со нас е Марко Димитриев, волонтер во Супорт Кочани. Марко, добро утро, добре дојде во Македонија наутро. За каква изложба всушност станува збор? Благодарам на поканата, Мартин. Тоа е изложба од хуманитарен карактер по иницијатива на локални уметници од Кочани. Морам да ја спомнам тука Александра Димитрова, која дојде кај нас во канцеларијата и имавме еден продуктивен разговор за тоа како можеме ние уште повеќе да им помогнеме на Кочанчани и на засегнатите во пожарот од оваа трагедија. И првичната идеја беше да има само една изложба која ќе се одржи на 23-ти, а потоа со наша поддршка и со организација со нас, имавме подлабока дискусија, одлучивме тоа да биде една хуманитарна аукција, каде што планираме сега голем број на уметници и да собереме што повеќе средства за сите. Кој може да се пријави на истата и до кога е пријавувањето? Може да се пријават сите уметници од Македонија, значи првично беше повикот само до локалните уметници, но сега е проширен до уметниците од цела Македонија. Може да се пријавуваат со ликовни и книжевни творби за изложбата, додека на аукцијата ќе има само уметнички ликовни творби. Имате ли досега пријавени уметници? Досега имаме пријавено доста уметници, повикот трае до утре, значи до среда. Така да очекуваме денеска и утре голем број, уште поголем број на уметници да се јават и да допринесат до оваа хуманитарна акција. Очекувате ли да се соберат средства? Па да, веќе имаме добар одзив, да кажам. Мислам дека ни треба уште повеќе поддршка од големите македонски уметници, да речам, од вчера, на пример, имавме едно дело донирано од Милчо Манчевски, така да мислам дека треба да се следи тој пример и сите големи уметници да донираат со цел да се соберат што повеќе средства. Така, Марко, и за крај еден апел и покана до сите уметници да бидат дел од оваа хуманитарно-продажна изложба. Да, значи, како што кажав, апелираме ние до сите уметници од Македонија да се вклучат, да се приклучат, имаат на нашите социјални медиуми имаат број за контакт, имаат каде може да контактираат и да ги достават своите дела, така да апелираме во што поголем број да се јават и да го поддржат Кочани. Така, Супорт Кочани е местото каде што сите заинтересирани може да се пријават, ве има на Facebook, на Instagram, сите заинтересирани може да бидат дел од оваа изложба. Марко, ви благодарам за гостувањето во Македонија наутро. Благодарам и на вас. Поздрав. Јована, разговаравме со Марко Димитриев од иницијативата Супорт Кочани, а тие се организатори на изложба со цел да им се помогне на засегнатите од пожарот во дискотеката во Кочани.